što nakrto ki vas pozdrav so scenarijata koje sledi. Znači, uobičajeno, najava se karakter od emisijata, potom sledova gostin. Uzemno ki kažem, deka denešen nas gostin ki vide Kire Barbarev, pimpongarski jas, čovjek koji što go založi pimpongo, go založi gradot so svojite rezultati, so svojite postiganja, za lična afirmacija, za afirmacija na клубовите во кои настапуваше и секако за афирмација на Република Македонија, инаку по професор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Тој ќе понуди 10 парови кои што заеднички ќе ги испрогнозираме и стапуваме со цел да дојдеме до една заедничка добивка, а вие можете да одберете комбинација која ви се милува, бендисува, да одиграете и да дојдете до добивка. Во 14 часов стандарден термин за Велибор Джаровски Джаро, во неговото катче Джаро Тип, во кој што директно во живо од Скопје, тој ќе понуди своја комбинација за паровите, за надпреварите кои што следуваат во овој викенд, односно во сабота и недела. Активно учествувате и вие, драги гледачи, поздрав еве до сите оние кои што ја следат програмата на Ирис телевизија и на телевизија Кобра од Радовиш, бидејќи еве ќе имате можност сите они наши гледачи од Гевгелија, Богданци, Дојран, Валандово, Струмица, Радовиш, Тип, Кочани, Провишти, Виница, Македонска Каменица, Делчево, Берово и сите они помали места ќе имат можност да активно учествуваат, да придонесуваат во реализацијата на оваа емисија со директно јавување на нашите стандардни броеви 612-313, 612-314, повикувачки број за Штип 032, а тема и дилема, односно прогноза, за денешното ваше јавување и типување ќе биде над преварот Словачка Македонија. Над превар кој што еве за прв пат ќе го води Друловиц, селекторот, кој што дојде на местото на Гировски, Бошки Гировски, кој еве даде оставка и да видиме новиот селектор, ќе го има пробниот тест и зато токму овој надпревар ставиме како репер за оваа емисија да учествувате, се јувате и да прогнозирате и вие ваш резултат. Тоа е накратко за содржината на емисијата. Одиме со краток джингл и веднаш со најавените содржини. Уште еднаш поздрав до сите наши гледачи, по особено до оние кои што се на своите работни места. Поздрав до дечките и девојките во блажовниците на Вил Хил, кои се на своите работни места, го очекуваат вашето доаѓање и се надеваат на оноа типување и да дојдете до добивка. Ова е најновото издание, ова е бесплатниот билтен на облажовниците на Вил Хил, во кој што можете да ги најдете сите оние содржини, интересни, почувајќи од најважната споредна работа на светот, тоа е фудбалот, па се до оние надпревари во кошарка, ракомет, одбојка, се она што значи спорт е содржина во овој билтен на Вил Хил кој е бесплатен. Од сите они игри, од сите они понуди кои ги нуди билтенот и обложувалниците на Вил Хил, еве ќе најавам она што е најинтересното. Секој тикет со 6 и повеќе парови дополнително се наградува со бонус. Тикет со 6 надпревари следува бонус од 5%, со 7 надпревари бонус од 10%, со 8 15%, со 9 надпревари 20%, тикет со 10 надпревари следува бонус од 25%, тикет со 11 надпревари следува бонус од 30%, со 12 надпревари 35%, со 13 40%, со 14 надпревари 45%, и тикет со 15 надпревари, за него следува бонус. Значи, се она што значи спорт, се содржи во овој билтен во кој што може да ги најдете сите оние ваши омилени надпревари, кои што можете да ги типувате и да се надевате на награда. А награда во минатата емисија на 6 јуни беа Виктор Николов од Кочени, Виктор Стојловски од Саса, Македонска Каменица, Владо Трајчов, село Лески, Виница, Драги Јорданов, Штип, значи, нашиот гостин, беше со точен резултат, добитик и тој, Васе Велков од Штип, сите овие можат, еве, во текот, после емисијата, во текот на овој викенд, недела, сабота, недела, да се упатат во облажовниците на Вил Хил и да уплатат талон во вредност од 50 денари. Уште еднаш ќе ги повторам,
Виктор Николов од Кочани, Виктор Стоиловски од село Саса, Македонска Каменица, Владо Трајчев, село Лески Виница, Драги Јорданов Штип и Васе Велков Штип. Добитници, среќте на награда. И што, да ви посакам многу среќа и добитни талончиња и на оние кои ќе учествуваат во денешното издание. Реков, надпрва кој што можете да се јуват и да типувате, ќе биде надпреварот квалификацијскиот, надпреварот помеѓу Словачка и Македонија. Предлагам сега да одиме со джингл, со поздрав, почеко нашите почитувани спонзори и веднаш потоа со нашиот гостин, Реков, ексклузивен гостин во денешното издание, ќе биде пимпонгарскиот ас Кир Барбареев. Продолжуваме со емисијата, реков да, денешен гостин ќе биде ексклузивен Кире Барбареев, пимпонгарски ас, професор на Универзитетот Гоце Делчев, во едно име и функција проректор. Добар ден, добро дојде. Добар ден, благодарам на поканата. Точни ли се овие податоци? Професор, проректор? Па доволно е професор. Доволно професор. Сето друго зависи од првото. Инаку, и ова е доказ, еве, денешната емисија со вас, дека спортот и образованието, високото може да заедно. Вообичаено на почетокот одиме со личната карта на гостинот Кире Барбареев. Дали првите почетоци беа со пинг-понг или може би во оние младенчки денови детски имаше предиспозиции за фудбал или кошарка, имате ви сили за кошарка. Мигате да чуеме лично почетоците на вас како спортист се денес като оние тема. Па добро, првите почетоци всушност се почетоци во пионерскиот дом, сега економскиот факултет. Тоа беа првите простори, првите почетоци со пинг-понг. И тоа што татко ми ме носеше во тоа само во недела, мислам дека имаше можности за да се игра пинг-понг. Меѓутоа на така беше позиционирано, на први спрат се играше пинг-понг, а на втори беше шах, шах клубот. Јас всушност прво започнав со шах. Меѓутоа, после ми беше многу чудно кога дава на овие, кога почнува вестите за спорт, опишуваше спорт и шах. И тоа не беше причина за да не продолжам со шахот, току причина беше заради тоа што генерално како фамилија почнавме да се занимаваме со спорт и сите тие индивидуални спортови се на некој начин и фамилиарни спортови. Меѓутоа, шахот се оде во спортски дел. Така е, да, така е. Така да, тоа се почетоците и всушност 6-7 годишна возраст беше кога започнав со пинг-понг. И продолжив се до пред 3-4 години интензивно играње. Во последните години сум многу малку активен заради неколку причини. Меѓутоа сега сум повторно активен со тоа што помагам во Универзитетскиот спортски центар и на пимпонгарскиот клуб. Иначе, кој клубови фигурира тога? Знаеме дека Штип е пимпонгарски град со длабока, долга традиција во кој што се постигнат и врви резултати. Кој клубови ги застапуваше, бидејќи тие го менува називот, а во некој од тие имаше и шампионски титул со тебе? Па така е. Сите имиња кои што се променети се всушност почетоци на оно што бил градски клуб, на пимпонгарски градски клуб, така да промената на името било секогаш во одредени прилики и моменти кои најмногу помагал дали како институција, дали како, не знам, сега приватен спонзор, па тоа биле може и моментите на промена на името. Мислам дека започнало со името Текстилец, па потоа Македонка, па Брегалница, тоа беше име кое што најдолго се задржи, па потоа беше Мак Промет како генерален спонзор, па Југококта, сега веќе Гоце Делчев универзитетски клуб. Така да, тоа се секогаш имало успеси, пимпонгарскиот клуб има доследност и континуитет, меѓутоа може да се издваат генерациите од 90-те години до всушност до ден денес како генерации кои што имат успеси и во младински конкуренции, всушност доминантно младински конкуренции, некаде во 95-та, помеѓу 95-та и 2002 година, всушност од топ 12, значи во Република Македонија, првите 8 и 9 беа од Штип, од пимпонгарскиот клуб Брегалница или Мак Промет. Така да, тоа всушност кажува за еден сериозен пристап на таа школа, на една традиција, штипска традиција во пимпонгот, и тоа е добро што до ден денес се јавуваат млади таленти и генерации кои што продолжуваат со исто темпо. Некои центри веќе згасте, меѓутоа Штип се одржува традицијата, веќе сега има и два пимпонгарски клуба во кои шампион НФА дојде и до нова титула. Ке се навратиме на титулата.
Кире, за спортистите важи она додавка или симпатичен назив амбасадори, спортски амбасадори на Република Македонија. Каде имаше можност, како спортист осен Македонија, ти кога играше тоа беа просторите на бивша Југославија, каде се имаше можност да представуваш својот клуб, за твоја афирмација, за клубот и за Република Македонија или тогаш Југославија? Па добро, може да се каже дека всушност мојот прв сериозен влез на меѓународна сцена беше освојувањето на трето место во поранешна Југославија. Не беше тоа државно првенство на Југославија, меѓутоа беше на некој начин неформално државно првенство, се одржуваше во Зеница. Тоа е шесте републики, двете покрајани. Така е, да. И тоа всушност беше момент кога влегов во она прва фаза или прв поширок тим на југословенската репрезентација, па тоа бевме со Сашко Богатинов, бевме седмо или осмо одделение на припреми заедно, значи репрезентацијата на Југославија во Кангиж, еден подолг временски период, скоро цел зимски распуст, и беа од сите републики, односно сите играчи кои што на некој начин беа потенцијали за репрезентацијата на Југославија. Во тој период Југославија беше трета или втора во пионерска и младинска конкуренција во Европа, а во некој периоди беше и помеѓу првите пет репрезентации во светот. Така да тоа кажуваше всушност, ако ние тргнавме во тие професионални води, тоа се всушност почна распадот на Југославија, па остана само играчите од Србија и од Црна Гора, тоа можеше да има сосема друг терк на спортската кариера. Имаше ли можност со твојата кариера да допреш или да бидеш на некој турнир со не врвни пимпонгари, Степанчич, Каракашевиќ, Драгути Шурмеке и идеал тој е до 45-6 години играше, може би продолжи, меѓу тоа со распадот на Југославија се распадна и оние вести за нив, за нивната кариера. Не, тоа е генерација која што е по-возрастна од мене и никогаш не сум имал прилика да ги гледам во живо. Како дете сум ги гледал на еден натпревар во Прилеп, кога играа Југославија и Полска, ми се чини, во спортската сала во Прилеп, ама тогаш сум бил 7-8 години, а тие се биле на возраст помеѓу 25 и 35, зависи сега кој човек. Меѓутоа, сум бил со врвни пимпонгари од светски размер во последните 15 години. Во период кој ти си играл, да? Така, например, кога бевме за подготовки на светското првенство во Куала Лумпур, во Малезија, 2000-та година, бевме 15 дена на припреми во Тајван и во салата, каде што тренировме заедно со спаринг партнери и со играчи, во еден друг дел од салата, всушност се подготвуваше тајванската репрезентација, која што е втора или трета на светската ранг листа, некој од нив е моментално прв на светската ранг листа. И всушност имав прилика да поразговараме на светски првенство кога сме се среќавали, имавме прилика да видиме како го живеат тие всушност денот, што значи сега пимпонгар на 21 век, како работат во сала, како е организиран нивниот живот не само на дневно ниво, туку на годишно ниво, кои се нивните обврски со што се соочува. Така да многу слично на ова што се случува на најпопуларниот спорт. Може би разлика е само во хонорарите, инаку стилот и животот е тоа. Пимпонкот спорт за кој малку знаеме, нешто рече, меѓутоа еве да назначиме некои поважни, успешни резултати со кои сигурно се гордеш во твојата кариера. Позначајни резултати постигнати на врвни превари. Па добро, сите резултати кои што на некој начин се тимско освојување на државната титула во континуитет може би 5-6 години, заедно со Југококта, со Брегалница, со Мак Промет 92-93 година. Голем резултат и голема гордост беше екипно во поранешна Југославија, трето место во поранешна Југославија како република и всушност тоа беше првата генерација од Република Македонија која што почна да се наметнува во поранешните југословенски простори како потенцијални играчи. Значи тогаш бевме со Сашко Богатинов, играше по двајца и ние бевме всушност репрезентација на Република Македонија и тогаш ја победивме Хрватска, на пример, Хрватска беа носители од играчите, на пример, на Драготин Шурбек син му играше за репрезентација, играше Муни Врана, на пример, тоа е татко мој сега селектор на Хрватска репрезентација, значи од Србија играше Каракашевиќ, сме ги победувале, така да или сме биле на блиску, или од три надпревари две ќе не победат тие, еднаш ќе победевме ние, така да сега фалеа нијанси како ќе продолжив, иако има многу подобри услови, многу подобри обкружувања
и тоа беше можеби моментот на пресвртница. Така да тие се моменти и настапот се разбира како куп на шампиони, кога излегувавме како прв пат во Ненси Еванс, да, тоа е 1993 година, во Дортмунд, игравме со екипата на Плаце Алтена, исто еден момент кој што значи многу за... Да, да, сон идеал на секој спортист е да настапи на прво на прво. Настапот на светско првенство во Малезија, во Куала Лумпур, во Париз на европско првенство, и многу други европски првенства, па дури и светски првенства. Ке ми простиш, добио сигнал од режијата, дека имаме гледач или не. Ало, добар ден. Ало? Се исклучи гледачот, беше на линија. Таков е карактерот на емисијата, ми ги тоа вовечавам да се заврши мислата гостино, да не ве прекинувам. За условите сакам да знам, бидејќи, еве, гледам, има сега на интернет, има на телевизија светски првенства, тоа се велелепни сали. Разликата околу условите за тренинг и оној пркос ќе го наречам кај нас. Што потешки услови, тоа поврвни резултати. По што е тајната, Кири? Па, мислам дека веќе не е така како што беше допред 20-тина години. Може би ние бевме таа последна генерација каде што се обидувавме таа разлика помеѓу професионален пристап и полупрофесионален или аматерски пристап, некоја имитација, да се балансира, затоа што многу тренировме. Значи, ние, како да ви кажам, во летниот период, сеако ќе не распуштија на 10 јуни, од 10 јуни до 1 септември, ние бевме по 15 сати во салата, од сабајле до вечер. И игравме, значи се дружевме многу меѓу себе, во паузи игравме шак, например, табла или нешто друго. Тоа игравме многу, утренировме. Сега е многу голема разликата помеѓу тој пристап и услови за работа, каде што е професионален пристап и она што беше порано полупрофесионален пристап или аматерски, тоа е веќе недостижно ниво. И ако не се пристапи во на тоа ниво, мислам дека ќе останеме онаму каде што во последните 10 години правиме некакви исчекори, некакви надпревари на балканско ниво, ама тоа се, може да се каже, последните трзе. Фале сосема друг концепт, друг пристав, професионализација, фале инвестиција во спортот. Ова е спорт индивидуален кој што бара создавање на услови 24 часа да биде тоа сала за пинг-понг. Фале инвестиција во она што треба да представува здравство и спортска медицина. Да, да, сите оние. Така да, генерално фале еден сосема поинаков концепт и напуштање на ова што беше до сега ентузијазам како метод на работа. Значи, тоа е веќе неодржливо или ќе зависи од упорноста на одредени поединци, се додека некој ден не дојде да рече тај доста ми веќе немам сили. Да. Еве, свидетели сме сега со изградбата со пуштањето во употреба на спортската сала Јордан Мијалков, која е доделена на Универзитетот Гоце Делчев, веќе се стекнува со некои посовремени услови и милова слика дека се видат 10 табли на кои што има и масовност, има потенцијал кој што ги продолжи традициите кои ги вие поставите. Така е, тоа еве гледате само за колку краток временски период е потребен импулс и младите тоа веднаш го препознаваат. Значи, спортската сала Јордан Мијалков, може да видите обврската која што си ја презема универзитетот, тоа се генерално градски клубови, тоа се обврски на некакви други институции кои што беа доскоро пред да ги преземе универзитетот, и кошарката, и пинг-понгот, и делумно каратето, фудбал на пример. Значи, тоа е едно ниво и една од задачите на универзитетот кој што можеби немаше да си ја преземе, меѓутоа ја преземе затоа што препозна во тој момент потреба од одржување на тие клубови. Другото ниво е поврзување на науката и спортот. Тоа е нешто каде што за нас е предизвикот и она универзитетот каде што всушност треба да се фокусира. Значи, исклучување и развој, подигање на спортската медицина, на спортската култура, игралиштата, например, е игралиштето што е направено во автокоманда. И можете да видите искористеност на 10 до 12 часа на деца од 5, 6, 7, 8 годишна, тоа создава друг пристап, друг момент кај децата, друга навика, друга дисциплина. Така да, такви катчиња, колку повеќе луѓето кои што носат одлуки, кои што треба да финансираат такви моменти, можат само да придонесат во создавање и подигање на културата, без разлика дали тоа утре ќе биде, ќе продолжи како професионален, а играч, а сигурен сум дека од таму всушност почнува она зараза или развивање на она прва љубов кон спортот и веројатно продолжува се до
кариера на 35-40 годишна возраст? Барбаре, имам сознание од пријатели, близки до универзитетот, дека токму благодарение на вас, на тебе, доаѓа до подем на спортот нешто како во поранешниот Советски сојуз или во американските универзитетски лиги, дека спортот добива на афирмација, добива на некоја масовност со твојот ангажман, секако со ужи круг на некои пријатели, бидејќи УГД, Универзитетот Гоце Делчев, може да се пофали со суперлигашки тим во кошерка, во одбојка, тука се пимпонгарите, тука имаме еден европски шампион Емил Павлов, тука е Жарко и Сашко Арсовски и други, да не ги редам сега, да не навредам и некој, што ќе рече дека дали има вистина во тоа и дали ќе продолжите со тоа темпо. Знам дека бевте организатори на некои меѓународни универзитетски напревари. Збор да еве да се префрлиме и на универзитетот малку на... Значи, спортот на прво универзитетот формираше универзитетски спортски центар. Универзитетскиот спортски центар е еден концепт на промовирање на спортот кој што всушност е создаден да биде на три нивоа. Значи, нашите цели се на три нивоа. Првата цел е универзитетскиот спорт и промоција на она што е всушност студентски спорт. И сите студенти всушност кои што сакаат да се занимаваат со спорт или кои што имаат некаков афинитет кон некаков спорт, универзитетот уште од почетокот од 2007 година учествува и ги поддржува сите универзитетски спортски лиги. Тоа е едното ниво со кое што универзитетот работи перманентно. Второто ниво е поврзување на науката и спортот и универзитетот тука преку програмите за методика на спорт. Например, имаме професори по методика на спорт кои што развиваат одредени соработки со универзитети од цел свет. Во конкретен случај имаме сериозна длабока соработка со универзитети од Бугарија. Да не забораваме, Бугарија има многу добро развиен спорт. Например, имаат околу 99 спорта само на факултетот за спорт, кој што развиват... Да, има го ти оно спортски центар во Дијана Батка, така е студијанскиот центар. Значи, и сега, всушност, нашата идеја е на почеток прво да се направи едно вмрежување, а сето понатаму времето ќе покаже и на некои други генерации кои што ќе доаѓаат и ќе го промовираат и развиваат тоа да прерасне во еден систем, па утре, други ден, да биде градот, универзитетот, домаки на универзитетски спортски игри. Сега беа нашите студенти на универзитетски спортски игри во Истанбул, каде што има прилика да се сретнат со повеќе од 50 универзитети, каде што се промовираше универзитетот Гоце Делчев, се промовираше државата, се промовираа они како индивидуалци, како тимови. Одбојкарките има одличен резултат, фудбал освоивме трето место, пето место во пинг-понг има освојување на титула. Од друга страна, тоа вмрежување, тие разбивање на стереотипи помеѓу нас, балканците, со студенти од Албанија, од Грција, од Бугарија, од Србија. Верувате, тие 10 дена студентите ги развиваат и ги растураат сите стереотипи кои што ги имаме помеѓу нас во, знаете, 20 или 30 години. Така да, бенефитите, ние сме многу свесни на универзитетот, значи и ректорот на универзитетот, кој што е на некој начин во целата оваа работа промотор и поддржувач во носењето на сите овие одлуки, и како тим кој што работим и го поддржуваме тоа, верувате дека ова е се уште почетна фаза. Ова концептот кој што го имаме ние во главата, како тоа треба да биде, веројатно времето понатаму, дај Боже, да издржиме со енергијата, со мислата и со финансиите кои што се потребни за одржување на таа идеја, тоа може да даде само огромни бенефити за сите кои што живеат тука. Па погледнете, например, што е приказната на коледж лигите во Соединетите Американски држави? Тоа е всушност создавање уште од предучилишна возраст, развивање на љубов кон местото каде што живеете. Значи, вашиот брат игра кошарка или игра пинг-понг или игра мал фудбал и вие влегувате во пионерската школа, па некој друго дете заради тој што му е идол Емил Павлов како каратист ќе влезе во карате клубот. Така да, тие се моменти на социјално вклучување. И она што јас сакам, а сум го кажал неколку пати дури и на градоначалникот и на некои луѓе во агенцијата за спорт, е во ваков мал град, во ваква средина каде што се ситуации на прсти се бројат луѓето кои што може да дадат многу во спортот, треба да настане едно вмрежување.
Значи, локалната средина, универзитетот и државата да ги спојат средствата и да создават заеднички тимови. Замислите... Тоа, конкретно, агенцијата за младеж. Така е, значи, да не ми... Да не ми може да... и Македонскиот олимписки комитет, бидејќи тие едни сте си, универзитет и Емил Павлов е. Тоа значи да, друго ниво на секој спорт во општината, друго ниво на секој спорт во регионот. Тоа значи дека со такви спојување и вмрежување на силите, јас ви гарантирам дека за 5 до 10 години Штип може да биде како прво центар на регионот и да биде да има спортски клубови кои што може да се надпреварат во европски лиги, ама не само да се надпреварат, туку да има резултат, да има успес. Сосема за крај пред да почнеме ново типувањето, во непосредна близина на спортската сала Јордан Мјалков се обликува нов терен. Тоа еве ги потврдува твоите зборови дека одате на омасовување, на проширување на капацитетите, дали во доволно време размислуват и за некоја нова сала или за некој нов спортски терен на кој што ќе се развива некој друг спорт. Целиот тој комплекс е всушност комплекс замислен како универзитетски спортски центар и во моментот се гради игралиште кое што е во завршна фаза, инвестицијата е некаде скоро 10 милиони денари и ќе биде мултифункционално игралиште, ќе биде и за ракомет и за кошарка, мислам дека ќе се постави и тартан патека. Дури идејата ни е да се направи околу салата и некоја мала атлетска стаза, тоа е во она трета фаза. Таа сала, да бидем искрени, е премала за големи спортски надпревари, но е добра за оваа фаза за која што ете универзитетот покаже и докаже дека има потенцијали и треба да се размислува за создавање на голем спортски комплекс во градот Штип. Парцелата поделу е парцела за студентскиот град и таа парцела е исто парцела во која што ми се чини дека беше споменувани градење на базен. Така да, олимписки базен покрив. Така да, тоа е одличен, одличен простор. Тука во близина се игралиште горе, ми се чини, кај во Сењакот се гради друго спортско игралиште. Одлично, така треба да се прави, треба да се сега работи на создавање на професионални тренери кои што ќе го одржуваат и ќе работат со млади деца. Ајде одиме на она што го предвидуваме како ваш предлог за денешниот ден и за овој спортски викенд. Одиме со табелата со паровите кои што се еве понуда од тебе. Прв надпревар Фарски острови Грција. Ја мислам беше напишано Мексико и Боливија, меѓутоа моја грешка и ваша грешка е не видовме дека пишува сабота, тој надправе реке одигран, се играше во раните утрешни часови 0:0. На замена за тоа еве ако може да коригира режијата Фарски острови Грција. Фарски острови Грција. Јас да ви кажам искрено, типувам за Грција како сосед, двојка. Значи нека победи Грција, нека победи соседот, зошто да не? Да. Значи тип 2 победа на Грција. Одиме со следната на преворачка двојка, ова е Копа Америка, Аргентина, Парагвај. Аргентина, Парагвај единица. Мислам дека без разлика што имаат сличен, јас се обидувам репрезентациите да ги следам, малку помалку ги следам надпреварите во куповите на шампиони и УЕФА, меѓутоа, еве, нека биде Аргентина како домакин фаворит. Аргентина, Парагвај, тип 1, Уругвај и Јамајка, некогаш е светски првак, Јамајка, така репрезентација, да. која започива сега со... Меѓутоа, можди се секакви изненадења, топката е тркалешта и можди се секакви изненадења. Можди се и, мислам дека луѓето кои што се бавеле со спорта и оние кои што често типуваат, мислам дека се повеќе чувствуваат дека зависи од моментот на инспирација, така да... Мене ми се свигаат овие репрезентации кои што немаат никаква калкулација, играат и за публика, играат и за душа, така да, еве, нека има полно голови, 3+. Да, и тие се неописливе нивната радост да постигат да, барем еве така, гола. Тие дури некогаш играат за добар момент, а не за крајен резултат. Да. Одиме со четвртиот пар, Колумбија, Венецуела. Колумбија ми е симпатична земја уште од 90-те години во Италија и овој нивниот голман, како се викаше, така да еве. Ексклузивитет беше говора, да, така, не може да сетап. Да. Значи, победа на Колумбија, тип 1. Бразил, Перу. Бразил, Перу. Бразил е дефиниција тука, единица. Имаме гледача линија, ало. Да го вклучиме. Дали се слушаме? Ало? Ало, добро ден. Повелете вашето име, презиме и прогноза. Митко Стојиловски од село Саса. Митко? Митко
Повели. Миловски. Прогноза. Кетсикс. Кетсикс. Благодарам, Митко. Поздрав и со среќа. Тој беше и добитник во минатата емисија од село Саса, Македонска Каменица. Митко Одлосо Виктор Стоиловски. Виктор Стоиловски. Нов гледач, ќе ми простиш, Кире, таков е карактерот. Тако, одлично. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Шефки Салиов од Виница. Шефки Салиов од Виница. Прогноза? 1-4 гола. 1-4 гола. Благодарам, шефки, поздрав и со среќа. Реже, дали ме нов гледач? Нема. Значи, дојдов ја до Бразил, Перу, тип 1. Одиме со малку европски футбол, Данска-Србија. Данска-Србија, две репрезентации. Србија, оно што може во последен период да го видаме дека е во некаква криза, меѓутоа ете слично на нас. Слично на нас, меѓутоа мислам дека сепак таму има капацитет и така навивам за секогаш кога игра сосед наш за да, и тоа е последна шанса да фатат приклучок. Го има они инцидент на средбата со Албанија, меѓутоа, еве, некоја шанса единица, мала. Единица Х. Да. Данска, Србија, Кетс Х, Република Ирска, Шкотска. Па, ова е нешто слично како кога би играле и Македонија, Грција. Така да, не знам, единица Х. Мислам, давам предност на домакинот. Русија, Австрија. Русија, Австрија, она што што го знам за Русија е дека многу инвестира во последно време во спортот. Гледам дека и фудбалот веќе е сосема во различно ниво од она што го знаевме до пред неколку години, така да. Да, беа во криза, меѓутоа полека се враќаат на спортските терени во Европа и во светот. Значи Русија, Австрија, тип 1. Русија, Австрија тип 1, да. Словенија, Англија. Еве, повторно тука некако балканските земји фигурираат. Словенија ми е омилена земја, нека има многу голови, али нека победи Словенија. 3 плюс. И последен пар, Шведска, Црна Гора. Еве, сите од Балканот. Да, сите од Балканот, сите наши пријатели. Тип 1, 1 и Х. Значи, изненадување. Црна Гора знаат, изненади често. Шведјаните, ако ги фане, она скандинавска летаргија, онај поларна ноќ, поларен ден. Добро е, Црна Гора, ако се добро загреат, веројатно ќе... Можда али се добри во последно време, она што може да се види е на вистина да, дека... Имат интернационалци добри. Значи, Шведска, Црна Гора, Кетс Х и прогноза за Словачка Македонија. Чекай да запишам. Минатата емисија, драги Јорданов, не само што беше точе, но го погоди точен резултат. 1-3, тоа беше Јувентус Барселона. Словачка Македонија, прогноза на Кире. Ја никогаш не се кладам на Македонија дека може да загуби, секогаш императив е победа за Македонија без разлика со кој игра и каде игра. Така, значи двојка. Двојка, да, чиста двојка. Сосема за крај, што ќе им понудите на гледачите од спортскиот аспект како Универзитет Гоце Делчев следната сезона? Еве, на праготе, тука е кошаркарскиот клуб, тука се одбојкарите. Одбојкарската женска екипа во која што мора да признаам веќе одскокнуваат неколку девојки кои се на списокот во младинските категории, меѓутоа тренерот Трајче Тасиски би дава шанса и во сениорскиот тим да се исцеличе, да се искала. Видете, она ние што го зацртавме на некој начин и го остваривме. Целта беше кошаркарскиот клуб да обстане во првата лига со сите свои предизвици со кои што се соочивме, значи не знам колку децении немаше прва лига кошарка. Видовме само за колку надпревари се создаде повторно таа магија во. Да, така да она кој на кое што сега се размислува и се работи е барање на сериозни генерални спонзори, бидејќи без сериозни инвестиции и одржување на едно поинакво системско ниво, тоа тешко ќе биде, така да во моментот се работи и се размислува на тоа, но тоа е како концепт за кој што ќе се размислува и за сите клубови понатаму. Така да, веројатно за еден месец ќе ги имаме оние конечни ставови и одлуки како ќе се продолжи понатаму. Идејата е да не се напушти и да не се застане онаму каде што стигнавме до сега. И
проширување, бидејќи во моментот ќе се гради, мислам дека веќе се започна и е во завршна фаза, почеток на тениско игралиште кое што ќе биде исто така на Универзитетот Гоце Делчев и во истиот онлайн комплекс. Не, мислам дека ќе биде, тоа се работи со агенцијата за млади спорт, мислам дека ќе игралиштето кое што се ќе се прават на подрачјето на општина Штип. Близина во ќе биде едно на универзитетот, а универзитетот во моментот мислам дека ќе планира и разговори со атлетскиот клуб и работа с презимење на градскиот атлетски клуб. Кире, јас ти благодарам. Се одзва на поканата, експресно се договоривме, некако на чекаме слободен термин. Со надеж дека еве во следна прилика прва, мислам, реализација успешна на спортисти од Универзитетот Гоце Делчев. Радо ќе видат гости кај мене во нашите емисии. Благодарам, да, благодарам и на вас и за силба што го правите и промовирате како спорт. Навистина, голема заслуга за вас лично, како човек кој што... Верувате дека и спортот добива и сатисфакција голема за спортистите кои што имат каде да го представат она кое што го прават. Така да, благодарност и на вас. Много успех. Одеме со джингл, со внимание, почит кон нашите спонзори и веднаш потоа со она редовна катче Джаротип. Значи, ќе го бараме Велибор Джаровски со неговите ексклузивни дојави за јонија парови кои што ќе ги соопшти како ваша испомош во реализација на добивка. Следува Джаротип, ја молам режијата, дали еме веќе врска со Велибор Джаровски. Джаро, ало, добар ден. Се уште не воспоставено контакт, инаку да кажам дека надпревар кој што можете да се јавувате и да прогнозирате резултат, Словачка Македонија. Ало, добар ден. Добар ден. Джаровски, како е? Добре, може и подобро, многу е топло, не знам како учим. А шо, уште кој има прекар змијарник, може, како може да биде? Овде ке е сигурно 34-35. Жешко, топло. Да, да, да. Како е завјето на пушка, добро? Сега за сега е добро, па да се надеваме дека и така ќе биде понатаму. Благодарам на прашањето. Инаку, Джаровски, мора да кажам дека ти си легенда. Радо при мен, гостин, еве и по овој повод, Джаротип, инаку... Поздрав до гостинот, поздрав до сите што гледаат Ирис. Да. И еве ги моите парови за денеска. Да. Значи вака. Лас Палмас Вајал Делит Кец. Да. Словачка Македонија Футбал Кец. Словачка Македонија Кец, понатаму. Ракомет Македонија Чешка Кец. Македонија Чешка Ракомет Единица. Кец, да. Добро. Фарски Острови Грција Двојка. Фарски острови Грција двојка. Бате Борисов во Украина Кец. Бате Борисов единица. И кошарка, дербито големо во Грција, Олимпијакос Панатенаикос Кец. Олимпијакос Панатенаикос Кец. Јас ќе ги повторам уште еднаш. Лас Палмас во Лјадолит тип 1, Словачка Македонија тип 1, Македонија Чешка Ракоме тип 1, така. Фарски острови Грција тип 2, Олимпијакос, Панатенаикос, кошарка тип 1. Бате Борисов го заборај, Кец. И Бате Борисов тип 1. Ето така. Само не знам кој е противникот на... А, Витес. Кажи ми, дали е тачно ова што се збори у Скопје, дека не се јадат пастрмалија во месец, кај што нема буквата Р. Во Штип се јаде пастрмалија во текот на целата година. Се јадат. Добро, поздрав до сите мои пријатели Штипски и десите кои го гледаат Ирис. Ќе се видиме, а цела екипа Ирис има ексклузивно право, може да го снима и интервју да прави со Завко Чолиш на 1 август во Скопје, во Охрид, пардон, на Билјани извори, за да го најави својот Штипски концерт. Значи, ве повикувам сите. Вашата емисија, односно нашата, Зегин и Ирис даваат, подаруваат 10 лезвици за концертот на Завко Чолиш
на 1. август во Охрид кој се наоѓа, тие 10 вездици ќе ја добиете и ќе ја поделите по ваш избор, дали награда, изград, дали било како, важно 10 вездици имате за концертот на Здравко Чолич на 1. август во Охрид на Билјанин изглади. Благодарам во името на спортската редакција па Мирис Телевизија Джаро. Добро лето и ја верувам во верниот исток и дека секе остане како што беше. Овие бомби и прскалки нема да никого да повредат, нити да го сменат, мислам ето. Поздрав до сите у Тернатска. Добро, Джаровски, еве, се надам дека картите ќе доа влезниците во вистински раци. Благодарам уште еднаш за оваа прекрасна понуда. Се надам дека Штипјани, а и наша екипа ќе биде присутна на концертот на Здравко Чолич. Значи, тоа беше Велимор Джаровски со неговите ексклузивни парови. Имаме гледача линија. Ало, добар ден. Горан Наков на телефон. Горан Наков. Прогноза, Горан. Единиц. Тип Кец, победа на Словачка. Благодарам, Горан, поздрав и со среќа. Инаку реков во најавата дека ова ќе биде пеколно деби за селекторот Друлович, во кој што Македонија сепак има искрен надеж, непредвидливе фудбалот, топката е тркалиста, може да се секакви изненадувања, на тоа се надевам и ние сите како нација. Дали имаме нов гледач? Нема. Инаку веќе се надзират и составите на екипите Пацовски, Жута, Димитровски, Мојсов, Ристовски, Адеми, Хасани, Ибраими, Трајковски, Абдурахими, Ивановски. Тоа е составот кој го предвидува селекторот Друлович. За Словачка, Козачик, Пекарич, Шегито, Шкртел, Хубачек, Кучка, Печовски, Хамшик, Мај, Вајс и Немец. Судија на ове надпревар ќе биде Кен Хансен од Данска, помошници Ринс и Ван Андерсон, исто така од Данска. Надпреварот се игра на стадионот во Жилина со капацитет 12.000 гледачи во недела почеток 20 часот и 45 минути. Еве мал осврт на резултатите досега. На 3.9.2000 година Словачка Македонија 2-0, на 7.10.2001 Македонија Словачка 0-5, на 29.03.2003 година Македонија Словачка 0-2, 10.09.2003 Словачка Македонија 1-1, на 3.09.2010 Словачка Македонија 1-0, на 11.10.2011 Македонија Словачка 1-1 и на 15.11.2014 во Скопје Македонија Словачка 0-2. Овој ќе биде реванш надпревар во рамките од овие квалификации. Добио сигнал дека имаме гледач. Ало, дали се слушаме? Да. Повелете вашето име, презиме и прогноза. Виктор Донески, Кетикс. Ристе? Виктор. А Виктор Донески. Донески од Штип? Да. Прогноза? Единица би се чини дека рече. Кетикс. Кетикс. Благодарам, Виктор, поздрав и со среќа. Виктор Донески од Штип. Инаку табелата во ова C група изгледа вака. Словачка е на првото место со 15, максимални 5 од превари 15 бодови. Шпанија е втора, 4 победи, 1 пораз со Словачка на гости, 12 бодови. Трета Украина од 5 над превари, 3 победи, 2 порази, 9 бодови. Четврта е Белорусија. Една победа, 1 реми над превари, 3 порази, 4 бодови. На петото место Македонија од 5 над превари, 1 победа, 4 порази со 3 бода. И на шестото место Луксембург, 5 над превари и само 1 нерешен над превар, 4 порази, 1 освен бод. Во ова седмо коло, во ова шесто коло, ќе играат уште Украина, Луксембург, Белорусија, Шпанија и рековме Словачка Македонија, додека во следното седмо коло на 5 септември ќе играат Луксембург, Македонија, Украина, Белорусија и Шпанија, Словачка. Дали еме гледач? Инаку извештаите вела дека Словачка, најголемата опасност, најголемата закана по нив доваѓа
от Ибраими, а колко тоа ќе значи, ќе видиме на утрешниот надпревар. Реков почеток во Жилина, 20:45. Во составот на овие подготовки на Президента на Македонија се наоѓа и голманот на Брегалница Филип Гачевски, кој што постави рекорд во оваа сезона, македонски рекорд и пошироко, 912 минути без примен гол, ако не беше оној гол против Турново, и во средните три надпревари во оној плей-аут Гачевски остана несовладајќи, беше многу поголем рекордот, меѓутоа еве тоа е спортската среќа. Како и да е, ова е подолга пауза, играт се Брегалница да биде во поширокиот список на македонската репрезентација преку името на Филип Гачевски. Дали ме гледач? Добар ден. Добар ден. Повелете. За наградната игра се јава. Вашето име, презиме и прогноза. Тодоров Слободан. Слободан Тодоров. Да. От? Кочани. От Кочани. Прогноза? Прогноза е победа на Словачка. Победа на Словачка. Благодарам, Слободан, поздрав и со среќа. Ево уште еднаш подсетување на паровите кои што ги соопшти Владимир Джаровски Джаров, ова на негово каче Джаротип. Лас Палмас, Валјадолит, тип 1, Бате Борисов, Витебск, тип 1, Словачка, Македонија, тип 1, Фарски острови, Грција, тип 2, Кошарка, Олимпијакос, Паратаникос, тип 1 и Македонија, Тешка, Ракоме, тип 1. Ако е подготен и телопот со паровите на нашиот гостин Кире Барбареев, да видиме што и тој имаше како понуда, која што можете вие, драги гледачи, да изиграте најразлични комбинација, значи Фарски острови, Грција, тип 2. Реков Мексико, Боливија е одигран ове надпревар и како резерва го имавме Фарски острови, Грција, тип 2. Аргентина, Парагвај, тип 1. Уругвај, Јамајка, 3+. Колумбија, Венецуела, тип 1. Бразил, Перу, тип 1. Данска, Србија, Кет 6. Република Ирска, Шкотска, Кет 6. Русија, Австрија, тип 1. Словенија, Англија, 3+. И Шведска, Црнагора, Кец X. Тоа е она што го прогнозира, што го има како понуда од Кире Барбареев и неговата прогноза за Македонија Словачка беше тип 2. Дали имаме гледач? Нема гледач. Ако не, тука некаде да го заокружим и ова 34. издание на емисијата Тип 102. Благодарам пред се на вас, драги гледачи, кои учествувате во реализацијата на оваа емисија. Поздрав од мене, драги Герасима Пушка и дечките од Техника, Трајче Андонов, Гора Христовски Кичо, Трајче Малинов Чордаш, Виктор Михайловски, Дарко Донев, Теодор Кусекатов, Горан Трајков. Останете со здравје, уживате во програмите на Ирис Телевизија. Се гледнаме следната сабота во точен термин 13:00. И 30 минути. Пријатно.